Вести на канал 8, добро вечер. Оштетената шахта и препулната канализацијска цевка во близина на мултинаменското игралиште во местноста Колерски гробишта и понатаму ја загадува околината во тој дел од Кучани. Жителите повеќе пати реагирале, но и покрај ветувањата од надлежните, состојбата не е подобрена, туку е влошена поради снегот и мразот. Големи количини отпадна вода со фекалии се излеваат кај спојот на улиците Цветан Димов и Наум Нумовски Борче во непосредна близина на ново изграденото мултинаменско спортско игралиште во Колерски гробишта. Водата истекува на коловозот и освен што ја загадува и засмрдува околината, им создава проблеми и во движењето на пешаците и возачите, со оглед што веднаш замрзнува поради ниските температури. Жителите кои живеат овде се обидуваат да го исчистат снегот и да го искршат мразот, за да им овозможат на фекалиите да истекуваат во блискиот дол, со што би спречиле да им навлезат во дворовите и куките. Уште есента реагирале кај надлежните во општината за да се поправат оштетувањата на блиската канализацијска шахта, ама без успех. Неку пати им виках и не пробија и гладиште, и викаем канализацијата, земете со претен, правите за канализацијата, барем да видите по улицата. Они ништо, ќе направиме, не пробија само игралиште. Канализацијата бутана на улица, не може да се излезе од дома, мириша сега е мраз, те ги увиете. И он тука, колите не може да заминат, народ не може да замине тука, па ние дека да имаме. Цело време се жалиме и на кој три пати ви се жалиме се тука, нема на кој да се жалиме. Излевање на фекалиите и отпадната вода имало и предходно кога ќе заврне пообилен дошт, а со ниските температури, поради кои соседите ги оставаат чешмите да течат, сега состојбата е уште полоша. Кумаја кој замрзваше малку ќе влегне дома, у двор. Што ќе чистиш, дека ќе чистиш? Сега па на вода, па мразот, дека ќе чистиш? Не бива пред мразот, им думах да изчистат дома. Никој не се нафаќа, ни смее на камера се јави, ни на телевизија да види, никој не ќе смее да преземе мерки. Да скрши да се цевката. Па, тоа се мириша. Сега да се појужи, не може се оди туа смрдлава. Тоа лајна е се спулис. Симеонов вели дека соседите немаат храброст да застанат пред камера и да проговорат за комуналниот проблем со кој се среќаваат со години. Вели дека најмногу се плашат од излевањето на фекалиите и можноста за проширување на некаква зараза. Со оглед што изградбата на мултинаменското игралиште се уште не е завршена, се надеваат дека општинарите ќе ја вклучат и поправката на канализацијата во завршните градежни работи за објектот. Дефекти во водоводната мрежа, пукање на цевките на парното грејење, замрзнати тоалети, се само дел од проблемите со кои се соочуваат директорите на делот кочанските училишта деновиве на стути поларни температури. Среќа во целата несреќа е што зимскиот распуст на учениците е продолжен, така што одговорните ќе имаат време да ги санираат штетите. Поларните температури кои што ја зафатија државата им направија проблеми и на одговорните во некои од училиштата во Кучани. Пукнати цевки на парно грејење, замрзнати цевоводи и тоалети, училиштата без вода. Големи штети претрпеа дел од училиштата во Кучани за време на ниските температури деновиве. Одговорните не сакаа да коментираат околу настанатата ситуација, само кратко одговорија дека до датумот на продолжениот распуст ќе се обидат се да биде под контрола и учениците да ги дочекаат во добра организираност и подготвеност со поправка на целиот парно систем и санирање на штетите од пукањето на цевките. Инаку, доправа ќе се калкулира штетата, но факт е дека раководителите на училиштата би било пожелно да го следат примерот со дел од училиштата во соседните општини, кои што успешно се справиле со ниските температури на начин што го пуштале парното грејење во текот на најстудените денови и на тој начин избегнале поголеми штети, односно пукање на цевките. Но како и да, сепак, цела среќа во несреќата е што поради студот и ниските температури, како и поради грипот, по одлука на Комисијата за заразни болести, зимскиот распуст за учениците е продолжен за 5 дена, односно, наместо до 18 јануари, распустот е продолжен до 23 јануари, па одговорните ќе имаат доволно време да ги санираат штетите. Факт е дека не само во училиштата, туку со истиот проблем се соочуваат и повеќето од домакинствата. Од кај па водовод вела дека доправа ќе се регистрираат штетите, од и пукање на цевки и цевоводи, ќе има откако ќе одмразне водата. Без одлука на Советот на Општина Кучани, улицата Маршал Титово Ризари беше преименувана во ВМРО.
На сметките за комунални услуги што ги добиваат жителите се појавил новиот назив, поради што имаше реакција, а оправдувањето од надлежните е дека се работело за грешка што од неодамна е поправена. Иако живеат на главната улица во Оризари, што со децении го носи името Маршал Тито, жителите од овој дел на населбата биле изненадени кога од предизвесен период почнале да добиваат сметки за комунални услуги, на кои пишува дека нивната улица се вика ВМРО. Промената на адресата ги збунила, создавајќи им дилеми кога дошло до преименување и дали некој воопшто дал согласност за тоа. И покрај тоа, во текот на минатата година, неколку месеци поред, на домашната адреса продолжили да им пристигнуваат сметки од комуналното предпријатие Водовод, во кое стоело променетото име на улицата. Нивната реакција беше пренесена и во Советот на Обштината, кој треба всушност да даде согласност за именувањата и евентуалните преименувања на улиците. Едни има загуна и забелешка, ако е смената во Кочани, дали истата промена на улицата и во Оризари, значи немаме таква промена. Тоа е една корекција која што бараме да се изврши од комуналното предпријатие. Од Обштинската администрација потврдија дека Советот воопшто не расправал за преименување на некоја од улиците во Оризари, а постапката на комуналното предпријатие ја оправдаа како техничка грешка. Ќе реагираме во комуналното јавно предпријатие, бидејќи таква одлука од страна на Советот не е донесена, да тоа е предпоставувам грешка по аналогија од што се јавува во одлуката во Кочани, да е компјутерска грешка направена да се и улицата во Оризари да е преименувана во нанимните белешки. Реакцијата на жителите на Оризари и интервенцијата од надлежните во Обштинската администрација најде на позитивен одговор кај комуналното предпријатие. На сметките од почетокот на оваа година повторно е вратено името Маршал Тито, што една од главните улици во Оризари го носи со децении. Дали се работеше за случајна грешка или намерен пропуст, оризарци не сакаат да коментираат. Очекуваат во иднина да бидат вклучени во одлучувањето за сите прашања што директно ги засегаат. Ограбен Зендолино маркетот во населбата Калиманова глава во Кочани. Крадците го скршиле стаклото од влезната врата и украле монитор, пари и цигари. Истрагата е во тек. Ноќеска околу полноќ тешка кражба се случи во Кочани. Ограбен е Зендолино маркетот кај Калиманова глава. За сега непознат сторител со кршење на стаклото од влезната врата извршил кражба од маркетот. Со полицискиот увид констатирано е дека е украден еден монитор, фиоки од две метални каси и поголема количина на цигари. Материјалната штета се уште не е прецизирана, а полицијата работи на расчистување на случајот. Ова е прва поголема кражба во Кочани од почетокот на новата година, а во Општина Виница на првата вечер од новата 2017-та се случи тешка кражба, кога крадец беше влегол преку гаража и украл 5000 евра од семена куќа во Виница. Тешката кражба се случила за време на новогодишната ноќ, кога домакините биле на прослава. Општина Виница речи си една година е без нотар. Штембилот и печатот од нотарската комора го пролонгираат стартот на работа на ново именуваниот нотар Славчо Алексов. Речи си една година виничани се без нотар. Најавите дека ново именуваниот нотар Славчо Алексов со работа ќе започне од јануари, се уште се само на чаршиски муабети. Во пракса нема реализација на договори кај нотар. Иако не стивнува притисокот од општината која претрпи големи загуби во овој вакуум период кој трае цела година, уште поголем е притисокот од граѓаните кои не можат на документ да ги реализираат имотноправните односи. Неофицијално, од страна на именуваниот Алексов, во Виница се е подготвено со канцеларија и соодветна документација, се чека на печатот и штембилот од нотарската комора. Од јануари годинава стартуваше и новиот закон за нотаријат, со кој се предвидени повеќе измени. Се укинува нотарскиот акт, кој им беше наменет на граѓаните како задолжителен за повеќе правни состојби и со години беше начин за преземање на работата на адвокатите. Од сега правните работи ќе бидат изготвувани како приватни исправи од страна на адвокатите, а потврдувани од нотарите. Новото законско решение предвидува присуство на адвокатите и задолжителен адвокатски печат во постапки кои се од суштинско значење за граѓаните, за идентични трошоци кои се предвидуваат и кои се наплатуваат само за нотарска услуга.
Во овој контекст, приватната исправа задолжително треба да биде составена од адвокат и да се одржи адвокатски печат и подпис доколку се работи за правна работа со вредност над 10.000 евра во денарска противредност. Договорот за продажба и преддоговорот за продажба со вредност на предметот на продажба над 10.000 евра во денарска противредност задолжително треба да го состави адвокат и задолжително да содржи адвокатски печат и подпис. Платните налози, освен сметките со помала вредност за комунални услуги, предлозите и жалбите при постапките за платните налози, задолжително ги составува адвокат и содржат адвокатски печат. При расправањето на оставината задолжително е присуство на адвокат во својство на полномошник за секој од учесниците. Во таа насока е првото советување на нотарите закажано за оваа недела, кои беа именувани минатата година, а кои се уште чекаат зелено светло за да го официализираат своето работење. Неизбежно е добивањето на штембилот и печатот од нотарската комора, бидејќи без нив нотарите не можат да бидат електронски поврзани со Агенцијата за катастар на недвижности, со поштата, со Агенцијата за финансиско разузнавање, како и со Агенцијата за архивско работење. Проблемот на Виница е што има само еден нотар, така стартот на неговата работа, која би требало да започне најдоцна до крајот на месецот, е од исклучително значење за граѓаните и за правните субјекти на територијата на општината. Управата за јавни приходи ја објави најновата листа на должници кои не ги подмириле финансиските обврски кон државните органи. Од околу 4500 имиња на фирми и на граѓани, 100 се од Кучани и Виница. 103 имиња на фирми, сдруженија и на граѓани од Кучани и Виница се најдоа на новиот список на должници, што го објави Управата за јавни приходи. Процентуално, овој број е минимален во однос на вкупната бројка од 4500 имиња од целата држава, исто како што е мала и сумата што тие не ја подмириле во однос на вкупниот долг. При тоа, од Кочани, на листата на должници се најдоа вкупно 57 фирми и 19 граѓани, додека од Виница има 20 фирми и сдруженија како и 7 граѓани. Дел од нив за прв пат се среќаваат на ваквите јавни објави на управата, додека имињата на повеќето ги имаше и на претходните листи. Според причините што се наведени во списокот, најголем дел од должниците меѓу фирмите не ги платиле обврските за данок на додадена вредност, данок на добивка, персонален данок на доход, придонеси од задолжително социјално осигурување, акцизи и царини, додека кај граѓаните освен неплатените даноци има и друг вид долгови како што е радиодифузната такса. Управата за јавни приходи веќе неколку години ги објавува листите на должници, повикувајќи се на одредбите во Законот за даночна постапка. Во него, меѓу другото, стои дека таа може на својата веб страница, без согласност на даночниот обврзник, да објави податоци заради исправка на непотполни информации. При тоа, за да се најдат на јавно објавениот список, фирмите треба да имаат долг што е повисок од 300.000, додека за граѓаните и самостојните вршители на дејност, неплатените обврски треба да се над 120.000 денари. Доколку даночниот обврзник не се согласува со објавените податоци, може да побара исправка или одстранување на неговото име. При тоа неопходно е да се јави во надлежната регионална дирекција на Управата за јавни приходи, ако долговите се врз основа на данок на додадена вредност, данок на добивка, персонален данок на доход и придонеси од задолжително социјално осигурување. Исто така, должникот може да се јави и во Царинската управа на Република Македонија во одделението за наплата на приходи, доколку долговите настанале по основ на акцизи, царини и данок за додадена вредност при увоз. Тенденција на намалување на бројот на издадени градежни дозволи има во источниот регион. Во таквиот тренд се вклопува и општина Кучани, која во ноември минатата година издала само 3 одобренија за градба, со што е регистрирана намалена градежна активност. Само 3 градежни дозволи во ноември минатата година издала Обштинската администрација во Кучанската локална самоуправа, со што се најде во просекот меѓу општините во источниот регион. Оваа бројка е идентична со соседните општини Берово, Пехчево и Пробиштип, а е помала од Штип, каде во истиот период биле издадени 9 одобренија за градба. Ваквата тенденција покажува намалување со оглед што една година пред тоа Кочани беше во врвот во регионот според интересот за градба, со 4 пати повеќе издадени градежни дозволи. Намалувањето на бројот на издадени одобренија за градба се толкува како резултат на намалената понуда на градежни парцели за индивидуално домување и за комерцијална изградба поради предизборниот период.
Податоците покажуваат дека во текот на ноември 2016-та пак биле издадени 28 дозволи во целиот источен регион, пред се во поголемите урбани општини. Кај некои од руралните општини како Карбинци и Зрновци, но и во Виница, во наблюдуваниот период воопшто немало градежни активности. Од вкупниот број издадени градежни дозволи во Кочани, една била за објект за индивидуално домување на физички лица, а другите две за деловни објекти на правни лица. Предвидената вредност на објектите што започнале да се градат изнесува околу 32 милиони денари, што е скоро за двојно помалку во однос на истиот месец една година предходно. Се знае начинот на кој црквата ги слави празниците. Тоа е литургискиот и не треба да се празнува со гозби, јадење, пиење, играње кумар и палење огнови. Се што не е во склоп со православното учење да не се практикува, апелираат свештениците. За празникот Свети Васили пак на истоимениот манастир на Пуниква ќе се служи Света Божествена литургија, на која ќе чиноначалствува владиката Иларион. Играњето комар за Василица и палењето огнови не се во согласност со православното учење и типик. Затоа свештениците со апел да се внимава со славењето на големиот христијански празник посветен на Свети Василиј. Во овие краишта на денот нели на Стара Нова година, каде што е нели посветен и обрезението Христо и Светиот Василиј Велики, има една традиција како и на Коледа да се собираат, да се палат некои огнови, да се пеат недолични песни, нели сите тие дружби, целата таа социализација да помине во дело кое што не е долично за христијани, не е угодно за на Бога. Нели се игра комар, не знам, има дечиња кои што од куќа на куќа пеат недолични песни, значи сите тие обичаи не се во склоп со православната традиција, а исто така, нели, како што знаеме, на овој ден се дели паричката, да внимаваме, значи, култот на паричката да не биде поголем од култот кон, нели, Богомладенецот Христос. Значи, сето тоа да се одбележува на еден достоинствен начин, како што доликува на православни христијани, а пред се, нели, на литургиски и евхаристиски. Од храмот Свети Великомачени Ѓорги од Кочани подсетуваат дека во сабота на 14. јануари, кога се слави празникот посветен на големиот светител Свети Василиј Велики, ќе се служи Света Божествена литургија со почеток во 8 часот на истоимениот манастир лоциран на Пониква на Осоговските планини. Со Светата Божествена литургија ќе чиноначалствува митрополитот Брегалнички Иларион и свештеници од Брегалничката епархија. По тој повод, в сабота на 14. јануари, за следење на Светата литургија на манастирот од градскиот плоштад во Кочани, тргнува организиран автобус и сите заинтересирани верници може да го искористат. Повратниот возен билет изнесува 100 денари, а автобусот тргнува во 7 часот наутро. Од црковното настојателство при манастирот дополнуваат дека секој верник треба да си носи и прибор за јадење. Почитувани, со прогнозата за времето ги завршуваме вестите на Канал 8. Ви благодариме што бевте со нас. Имајте пријатна вечер. Довидување.